Илина, можеш ли да ми кажеш како изгледа инклузијата во твојот клас? Со кого учиш? Јас учам во школата Георги Димитров. Сакам да се дружам и сакам да одам на физичко. Учам со Цеце и со Мила. Цеце ме носи име браќа, а со Мила ми помага за тестовите. Одлично. Дали во твојот клас има некои дечиња со попреченост? Има деца со Даун синдром и со аутизам. Со нив сакам да се дружам и со нив ќе си одиме на ужинка.